Основното јавно обвинителство соопшти дека е поднесено обвинение против 32-годишен штипјанец за злоупотреба на средства од ИПАРД програмата на ЕУ. Во сеопфатна истражна постапка се прибрани материјали и вербални докази, врз основа на кое е утврдено дека обвинетиот управител на фирмата Балкан Еко Фруит од Свети Николе, каде содружник е и фирмата Агропоинер од Скопје, управувана од државјанин на Саудиска Арабија, од 2015 до 2017 година извршил кривични дела, злоупотреба на службената положба и овластување и измама на штета на средства на ЕУ, со тоа што одобрените средства ги искористил спротивно од одобрената намена за која се добиени од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој. Вкупната штета е проценета на над 69 милиони денари. Јавен обвинител поднесе обвинителен акт против едно лице од Пробиштип за сторено кривично дело неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги. Кај обвинетиот, полицијата на 3 јули при вршење контрола и личен претрес во возило Рено Меган, во кое биле повеќе лица, пронашла една полиетиленска паковка со субстанца амфетамин во вкупна нето маса од 41,59 грама. Откако возилото било запрено, осомничениот кој седел позади со возачкото место и се превезувал како сопатник, се обидел да ја истури субстанцата, но во тоа не успеал.